во истражувањето земавме 513.000 твитови од 11.000 корисници на Твитер. Видовме дека има 52 теми, што би рекло по една тема за секоја за секоја недела во годината. Меѓутоа има 11 теми кои што беа за нас атрактивни, политички и активистички теми. Втората најзборувана тема е токму темата на Русија, Украина, Путин. Во првите неколку недели, во првите две недели од инвазијата, кога ги гледавме дискурсот на социјалните мрежи, видовме енормно голем број на твитови кои што имаат чисто или релативизација на одбраната на Украина или пак застапничка позиција на руската одобрување политичко одобрување целосно одобрување. Меѓутоа кај овие најактивните твитерџи кои што ги забележавме, видовме дека во периодот пред инвазијата на Русија врз Украина има многу твитови, квалитативно многу твитови кои што го носат рускиот пропагандистички дискурс во државата.